Трошоците на живот во април оваа година, во однос на претходниот месец, останале на исто ниво, додека цените на мало бележат зголемување од 0,1%, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Пораст на индексот на трошоците на живот во април оваа година во споредба со претходниот месец е забележан кај свежото овошје за 5,7%, свежиот зеленчук за 3,1%, конзервираните месни производи за 0,5%, другите млечни производи за 0,4%, трајните колбасички производи, рибата и киселото млеко за 0,2%. Исто така, пораст на индексите на трошоците на живот е забележан и кај авионскиот превоз на патници, обувките и облеката. Намалување пак на индексот на трошоците на живот во април оваа година, во споредба со претходниот месец, е забележено кај јајцата за 1%, другите прехрамбени производи за 0,9%, свежото млеко за 0,8, месото и безалкохолните пијалоци за 0,7%, преработките од млеко за 0,6, тестенините и мастите за 0,4%, конзервираната риба и алкохолните пијалоци пак за 0,3%. Во април исто така намалување на индексите на трошоците на живот е забележано и кај течните горива за домаќинства, течните горива и мазива, цврстите горива и средствата за чистење и одржување на домаќинствата и гасот за домаќинствата. Индексот на трошоците на живот во април оваа година во споредба со истиот период лани бележи намалување од 1,1%, а индексот на цените на мало бележи намалување од 1,5%.